малкумина знаат за оваа моја активност и пасија, бидејќи јас сум една и од основачите, дури тоа не го знаат многумина, на спелеонуркачкиот клуб Врело, бидејќи сум уште од самото основање, од некаде 2009-та година, кога почнавме да се екипираме така, нуркачите кои што, ете, циркулираме околу Матка, бидејќи сепак Скопје не било, претходно не беше традиционално познато по нуркање. Скопје не беше атрактивна, да речеме, нуркачка дестинација, сѐ додека не се активиравме ние, не го основавме токму спелеонуркачкиот клуб Врело. Така што навистина сум горда што сум дел, ете, од самите почетоци на овој клуб. Имаме сега, јас сум релативно рекреативец во овој дел, бидејќи има голем дел од нашите членови кои што навистина професионално се занимаваат со ова и со пасија и со страст. Јас сум повеќе рекреативно ангажирана, така што драго ми е што, ете, сум толку години дел од оваа екипа.